Владината мерка за стимулација од 3,5 денари за преработувачите да откупуваат домати, а земјоделците кои ќе ги предадат кајниф да добијат по 6,5 денари. За секој предаден килограм не вроди со резултат. Земјоделците вела дека не можели и со таквата субвенција да ги покријат производствените трошоци. И сега мислам со зазумата што да направам. Ми викат они се фалят оти 6 денари ќе ги откупуваат, не знам што тоа, а нема никакво. Јас дек да ги носам тие домати, дек да фаќам превоз, дек да одам у Гевгилие, како што викат тие фабриканти. И што ќе остане на мене тоа това преза само малку маката. Не, немам сметка да ги пипнам, не да ги носам. Немам мој превоз јас да ги носам со мој превоз. Јас треба да одам да го организирам работата прво за амбалажа, па после да, други ден да фаќам аргате, а будеки ги плакам тие аргате, вие... Од конзервно преработувачките капацитети истакнуваат дека доматите не ги содржале потребните суви материи за преработка и производство на доматно пире. Реагира и од сојузот на синдикати на земјоделските производители. Оттаму вела дека ваквата стимулативна мерка на владата била избрзана без речиси никаков ефект за земјоделските производители. Тука се гледа немањето стратегија во земјоделието, бидејќи да се ведува на земјоделскиот производител во ек на експанзија на даден производ, пред се на домот, дека ќе се откупува за преработувачките производи, се виде немањето, пак ја потенцирам, на стратегија и излез од кризата, бидејќи да се адаптира еден капацитет за откуп и пласман на даден производ, јас мислам дека му се потребни барем месец дена за да биде подготвен за откуп на земјоделските производи. Меѓутоа, за жудова податок како и на кој начин излезе министерот да најде решение во пласман на доматот во преработувачките капацитети, кога една семка на домат чини некаде околу 7,5 денари или килограм на производство на домат го кошти нашиот земјоделски производител околу 20 до 20 22 денари, а тој да го собира за 4 дена. Мислам дека е срамна таа најава или целосно неразбирање во производството на дадени производи во земјоделието. Со мерката на владата за откуп на доматите од страна на преработувачите се планираше да се откупат околу 30% од производството. Цената на килограм домати падна на 3 денари, а покрај ниската цена нема кој да ги купи. Денови во селото Куклиш откупните пунктови се затворени, само еден или два имаат намален откуп.